Сакате да правите палачинки, но превртувањето ви е тешко. Кога подпржувате храна на азиски начин, целата кујна е во неред. Или пак старата тава ви е лепи храната, па не можете да ја одлепите за да ја превртите. Не ја превртувајте храната, превртете ја тавата. Вие представуваме најновата Делимано Copper Lux Duplex тава. Тоа се две тави за пржење, кои се спојуваат во една двојна тава. Ексклузивно за сите наши клуб 5 членови. Оваа иновативна тава сега е достапна со 1000 денари заштеда, по одлична цена од само 1990 денари. Не чекајте, јавете се на бројот што го гледате на екранот и нарачајте уште веднаш. Честичките природен камен ја формираат легендарната облога за готвење со вистински камен. Таа ви гарантира традиционален вкус и поздраво готвење, како што потврдија и професионалните готвачи. Но Copper Lux облогата има и парченца вистински бакар, кој е познат како еден од најдобрите спроводници на топлина. Јадрото од карбонски челик ја спроведува топлината брзо и рамномерно, па може да го подпржите месото за неколку секунди. Делимано Copper Lux Duplex тавата е составена од две тави кои се спојуваат во една. Двете тави од 24 сантиметри може да ги користите како одделни тави за пржење. Но специјалниот механизам за заклучување ви овозможува да ги поврзете тавите и да имате двојна тава, која потоа треба само да ја превртите. Направете палачинки или омлет и потоа само превртете. Испечете месо или риба и само превртете. Многу интересно и практично кога готвиш. Само ги фаќаш рачките и оп, ја превртуваш целата тава. Навистина ми се допаѓа. Делимано Copper Lux облогата со вистински камен и бакар е исклучително нелеплива, затоа храната ќе ја испечете рамномерно, без да ја изгуби својата форма додека ја готвите. Горната тава има специјален силиконски обрач, кој херметички ги затвора тавите, па може да се користи и како капак за готвење под мал притисок. На тој начин храната се подготвува за пократко време, а сите вкусови и хранливи состојки се зачувани во неа. Притоа мирисите од готвењето остануваат внатре, па не го замирисувате целиот дом. Издистајте месо или зеленчук, брзо, лесно и за пократко време. Со неа се готви на средна температура, па така штедите и енергија. И може да ја употребувате на било кој шпорет, на плин, електричен, па и на индукција. А кога ќе завршите, веќе нема потреба од гребење, доволно е само да исплакнете. Предходно правев таков неред додека готвев, а потоа и додека ја измијам тавата, се беше залепено на неа. Сега со дуплекс тавата, готвам и мијам без мака. Одлична е! Бидете креативни во готвењето и уживајте во подготовката на семејните оброци со Делимано Copper Lux Duplex тавата. Добивате две одделни тави за пржење, кои со специјалниот механизам се спојуваат во една, па може да ги употребувате како двојна тава. Или пак едната користете како капак, кој херметички затвора со силиконскиот обрач на неа за готвење под мал притисок. Пржете, превртувајте, динстајте, сервирајте со Делимано Copper Lux Duplex тавата. Затоа не чекајте, нарачајте ја уште веднаш Делимано Copper Lux Duplex тавата, по одлична цена од 2990 денари, а сите наши клуб 5 купувачи може да ја добијат за само 1990 денари, со дури 1000 денари заштеда. Јавете се веднаш на телефонскиот број што го гледате на екранот, нарачајте на delimano.com.mk или посетете ги нашите продажни салони. Не пропуштајте да го имате овој иновативен производ во вашата кујна.